Од вчера започнаа бесплатните курсеви по странски јазици и информатика, што за возрасните граѓани бесплатно ги организира Општина Кочани. Ќе се изучува англискиот, германскиот јазик и курсевите по информатика. Оваа година пријавени се околу 300 кандидати кои ќе ги посетуваат шести, седми и осми степен англиски јазик и трети степен германски јазик, како и почетен курс по информатика. Денеска градоначалникот Димитровски со претставниците од општината го посети Основното училиште Раде Кратовче и на кандидатите кои ќе го изучуваат германскиот јазик им посака успех во изучувањето. Се работи за наши сограѓани кои што се постари од 18 години и кои што од разно разни причини не можеле да ги постигнат овие елементарни обуки, било во јазикот или во информатиката. Сакам да напоменам, односно да се заблагодарам на сите оние кои што се вклучија во оваа акција, тоа се раководството, директорите на основните училишта, вработените во основните училишта по јазици и по информатика, а на сите оние кои што ги посетуваат овие курсеви, да што е можно повеќе научат и ги искористат овие благодети кои што ги нуди општината. Значи, најголем број заинтересирани имаме и оваа година за германски јазик, тоа е третиот степен, тоа се учениците кои што започнаа пред 3 години, оваа година им е трети степен. Иако конкурсот е завршен, секојдневно имаме јавувања на лица кои што сакаат да се вклучат во изучувањето на јазикот и информатиката. Инаку, оваа е пета година како општината ги организира бесплатните курсеви и од особено значење за општината и за граѓаните кои немаат можност да ги изучуваат странските јазици. Од година во година интересот на граѓаните е сѐ поголем.